Една од редовните активности на општина Кавадарци, како и секоја година, е одржувањето на локалните патишта и градските улици во зимски услови. Согласно програмата за одржување на локалните патишта и улици, донесена на последниот совет на општина Кавадарци, се уредува функционирањето на зимската служба на подрачјето на општина Кавадарци. Согласно оваа програма, градските улици се поделени во три категории, тоа прва, втора и трета категорија, и со динамиката, значи, на нивно чистење и одржување во зимски услови се започнува сега, значи, од категорија прва, втора, трета, во која што прва категорија спаѓаат и виталните објекти кои што се од општо добро за граѓаните на град Кавадарци. Правното лице задолжено за одржување, значи, на локалните патишта и улици при нашата извршена контрола е спремно, располага со потребната механизација согласно договорот за одржување во зимски услови на улици и патишта и со потребните количини на абразивни средства, односно располага некаде со 100 метри кубни ризла и околу 50 тона сол. Како и ланската година, и оваа година пракса ќе биде, значи, во централното градско подрачје, кога ќе се врши интервенција со возилата, ќе се фрла само чиста сол, се со цел за да има поголема ефикасност. И од минатогодишните искуства се утврди дека кога се става и ризла, значи, на улиците во градското подрачје, доаѓа до запушување, значи, на атмосферската канализација. Иако општина Кавадарци располага со голема должина, значи, на улична мрежа, некаде околу 70 километра и поголема километража на локални патишта, сметаме дека сме спремни и дека ќе одговориме на сите предизвици кои што би можеле да се појават при одржувањето на одвивање на сообраќајот во зимски услови. Тука би можел да дадам еден апел, особено за оние сопственици на возила кои што паркираат, значи, сопствени возила на дел од коловозите на улиците. Во случај, значи, да врнежи од снег, би апелирал, значи, истите да ги отстранат колку што може, значи, подалеку од коловозите, како би можело, значи, несметано да се одвива, значи, чистењето на снег, односно да може да помине машината која ќе го врши тоа чистење. И до сопствениците, значи, што имаат викендици во планинските села, исто така би укажал дека кога се движат према тие патишта, не велам дека нема да бидат тие навремено исчистени, туку да користат зимска опрема и задолжително да носат ланци за одвивање на сообраќајот во зимски услови. И на крајот само како апел, значи, при одвивање на сообраќајот во зимски услови, би апелирал за внимателно возење согласно условите на патот, како би се намалиле и сообраќајните незгоди. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари.